Прилепските мечкари оваа година за втор пат ќе настапуваат на Карневалот за традиционални маски во Инсернија, Италија. На своето второ учество ја добиваат честа да го отворат фестивалот и да ја предводат поворката низ целиот град. Дали оваа традиционална маска настапува надвор од градот? Да, имаме настапувано во Хрватска, во Сплит, имаме во Словенија, во Птуј, во Бугарија, имаме во Грција, во Воден. Еве, втора година ќе биде, ланска година бевме во Италија, во Исернија. И оваа година пак ќе присуствуваме сега нареднава недела од 13 до 16 март. Таму ќе бидиме 40 души, од кои ќе бидиме 38, тоа е 36 ќе бидиме препраени и четворица свирачи. 40 души ќе броиме. Предност е таму што ние го отвараме карневалот и ќе го предводиме низ целиот град Исернија. Како реагираат странците на вашата маска? Таа е уникатна, ја нема никаде. Пошто е адвентнича, да речем, посебна е. Автентична, да. Да. Сето е од природно е направена маската. Нема ништо вештачко. На овој фестивал, покрај маските од различни делови на Италија и прилепските мечкари, ќе има традиционални маски од Словенија, Бугарија и Франција, а од Македонија ќе бидат и џоломарите од Бегниште Кавадаречко.